Њујорк Мотор Шоу беше домакин на премиерата на новиот рафинат на неодамна представениот Subaru Crosstrek наречен Wilderness. Како и самото име што значи, оваа изведба е наменета да ги совлада теренските предизвици. Направени се дополнителни дизајнерски, функционални и технички зафати необходни за намената. Основата останува иста, сочината од 2,5-литрен боксер од 182 конски сили, парен со линеатроник CVT менувач преку кога се праќа силата на сите тркала. Зголемено е растењето од лото на 236 мм, што е за 15 мм повеќе во однос на Crosstrek. Верзијата Wilderness овозможува поголема проодност на калива површина и на беспатија. Тоа е овозможено со дополнителен алгоритам на работење на менувачот кога е потребно. Забележливи се дополнителни дизајнерски атрибути на каросеријата и во интериерот. Благодарение на пластичните облоги на каросеријата с дивен F-печатокот, што го остава како и додатоците погодни за љубителите на авантурите. Wilderness верзијата има импресивна листа на опременост и чини 31.000 за 6.000 долари повеќе отколку од обичниот Crosstrek.